Во развојот на филмската приказна, еден од најважните моменти при подготовката за да се почне да се пишува е самиот чин на истражување. Тој никогаш знае да трае и подолго од самото пишување на сценариото, бидејќи кога пишуваме одредена приказна и кога сакаме да се занимаваме со теми кои што најчесто се дел од филмскиот живот на нашите карактери, а не дел и од нашиот приватен живот, треба да научиме за одредена тема се она што нашиот карактер би требало да го знае. Што значи дека тоа бара големо истражување на одредени теми и кариери кои што немаат никаква допирна точка со нашиот живот. Например, ако карактерот за кој што пишуваме ни е градинар, ќе треба да започнеме едно големо истражување за тоа како градинарите дознаваат се што треба да знаат и како работат и како се занимаваат со својата работа, кои се суштински делови од нивното секојдневие, па што се нивните интереси во однос на билките и правењето на градини и така натака. Значи, ќе мора да истражиме работи кои што не се дел од нашето општо познавање на светот. Тоа најдобро се прави со истражување на личности кои што навистина во приватниот живот се занимаваат со тоа. Правење интервјуа и правењето интервјуа е еден од најдобрите начини да дознаеме нешто, бидејќи луѓето кога зборуваат, најчесто знаат да кажат и работи кои што ние нема да ги прашаме. Најчесто тие наречени интервјуа е најдобро да се случуваат како еден едноставен разговор, да му дозволиме на човекот да зборува и колку што е можно помалку да го прашуваме, бидејќи поставувањето на одредени прашања ги наведува луѓето да дадат одговор само на конкретни нешта. Многу интересно кога ќе дознаеме работи кои што не би знаеле дека би требало да ги прашаме. Истражувањето во сите контексти на филмската приказна се однесува на се поврзано со дејството во нашиот филм. И затоа денеска, во времето во кое што живееме, истражувањето стана многу полесно, бидејќи имаме премногу отворени медиуми низ кои што можеме да навлеземе во туѓите животи. Луѓето денеска се спремни да го споделат својот живот на интернет, на социјалните мрежи, без воопшто никој да го побара тоа од нив. Тоа е еден од најинтересните начини за истражување за карактери и за тоа како луѓето размислуваат, бидејќи скриени зад тастатурите, луѓето се многу поискрени отколку кога ги среќаваме во приватниот живот. Многу е интересно да се читаат форуми на одредени теми, особено кога се истражува некоја специфична тема за нашиот карактер во филмската приказна, бидејќи во форумите каде што луѓето зборуваат позади никаков никнеим или аватар, немаат никаков проблем да споделат многу драстични работи од нивната интима, кои што воопшто во животот не би ги кажале никому. Затоа е многу интересно да се гледаат, да се искористат сите тие денеска достапни медиуми низ кои што можеме да го правиме нашето филмско истражување. Најчесто се случува да пишувам за нешто кое што нема апсолутно никаква врска со мене и јас ги користам многу овие средства за информирање на некој начин за туѓите животи, и луѓето некогаш да помислат дека навистина во животот се занимавам со одредени работи, дури да ми бараат совети за нешто кое што јас само сум го нашла дека некој го споделил искрено на социјалните медиуми. Така да користете ги сите овие средства кои што се денеска достапни, бидејќи тие се еден од клучните извори на информации за тоа како да ги изградите вашите карактери.